И членовите на клубот за планинарски спортови Москито од Кочани се приклучуваат кон хуманитарните активности за собирање средства за лекување лица кои имаат потреба од оперативни зафати во странство. Тоа е повод да организираат јавна видеопроекција од снимениот материјал за време на искачувањето на врвот Монблан, што се реализираше во средината на август годинава. Видеопроекцијата е закажана за сабота со почеток од 18 часот во малата сала од источната страна на Центарот за култура Бели Мугри. Собраните средства од влезниците, како и од донациите, ќе бидат наменети за лекување на младиот Борче Јовановски, кој мора итно да замине на трансплантација на коскена срцевина на клиника во Италија. Сумата што му е потребна за оперативниот зафат изнесува 127.700 евра, а неговото семејство не е во состојба да ги овозможи потребните средства, поради што апелира за помош.